Vazhdojnë përplasjet mes sindikatave. Pas takimit të jashtëzakonshëm në qeveri, me ftesë personale nga kryeministri Mickovski deri te LSM dhe KSL, dy liderët dolën me akuza të ndërsjella se cili po punon kundër të drejtave të punëtorëve. Меѓутоа, тоа што е лошо е што другите два синдикати кои учествуваа на состанокот бараат да се укинат одредбите од општиот колективен договор во процесот на растот на платите на вработените во јавниот сектор или да се стави општиот колективен договор ад акта во следниот период, што ќе каже дека нема да има примена на ниту една одредба. За општиот колективен договор, да, кажав, еве и во изјавата моја кажав, дека имав на едно срамна одредба за покачување од само 0,7% во јавниот сектор, тоа беше 2024 година септември. Знаете дека дента кога се потпишуваше тој општи колективен договор, баш поради тие причини ние протестиравме. Përplasja e tillë mes sindikatave i vendosi në plan të dytë dy informacionet më të rëndësishme nga takimi. Nën një të punësuarit në administratën shtetore, përveç se në gjysor do të fillojnë të marrin në etapa rritje të shtesës së pagës, duke filluar nga muaji maj. Ние бевме договоривме да тие 30% додатоци на плата ги добиеме на неколку рати, ако можам така да кажам, во рок од 4 години, а покрај тоа, пак потенцирам, додаток на плата, не покачување на плата, а сите вработени во овие институции кои протестираа, секој мора да се добиват усогласување на плата, дали ќе биде тоа со пораст на просечна, дали ќе биде со пораст со минималната плата. Lajmi i dytë i rëndësishëm është se organizata e punëdhënësve është tërhequr nga bisedimet për rritjen e pagës minimale. Меѓутоа, тоа што не е добро во целиот процес е што работодавачите во приватниот сектор, откако видоа дека владата го напаѓа Сојузот на синдикатите на Македонија, се повлекоа од процесот на преговорите за зголемување на платите и на вработените во јавниот сектор и се разбира се тргна од процесот за потребата од зголемување на минималната плата. Trëndafilov megjithatë tha se qeveria nuk e ka hedhur poshtë mundësinë për negociata për pagën minimale.